Победа во пет сета, 3:2, во првиот финален натпревар во борбата за титулата во серијата прв до три победи. Наковски Волеј одлично го почна мечот во првиот сет за само 17 минути, 25:9, а потоа следуваше одговор на Работнички, 25:23, 25:19 за резултатски пресврт. Но не паднаа одбојкарките на Наковски Волеј, па во четвртиот сет со 25:17 стигнаа до 2:2 и го одведоа мечот во петти сет, а таму во финишот со 15:13 запишаа вкупна победа со 3:2 во мечот во кој блескаше Сара Марковиќ со 15 поени, 17 имаше Стојковска, 17 Долдурова, а 13 Милева. 20 поени Тамара Стојанова на крајот, најефикасна кај екипата на Работнички, но недоволно за победа. Серијата се сели во Скопје, каде в четврток од 18 часот Работнички ќе го пречека Наковски Волеј во мечот број 2 и ќе се обиде да стигне до израмнување. Почитувани, благодарам за вниманието. Следете спорт на Македонската телевизија, следува кошарка, МЗТ Скопје, Аеродром Пелистер од 20:30. Пријатно.